Good evening, this is Peter Vrtkovsky on 2NUI-FM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радио програма. Вечервак имате прилика да слушните најнови соопштенија од Ньюкастел и околината, поважни вести од Македонија и вашите желби и честитки. За сите горе наведени редоследни програми со вас е вашиот уредник и водител на македонската радиопрограма Пеце Вртковски. Да ги проследиме и соопштенијата. Соопштение од свештеникот Пецо Петровски. По повод големиот православен христијански ден, раѓањето на Спаситело наш Господа Исуса Христа, празникот Божик, кој е празник на мирот и благосостојбата меѓу Бога и човекот. Празнувањето започнуваат од сабота, 5 јануари, со божествена литургија од 9 сатот сабајлето. Овој ден е посветен на преподобен Наум Охридски чудотворец. Недела, 6 јануари, служба од 9 сатот сабајлето. Вечерта, сите сте добре дојдени со дечината во 5:30 сатот после пладне, а службата започнува од 6 сатот на вечер. Со палење на коледарски оган во црковниот двор, а потоа се отслужува службата за овој ден. Во црковниот двор ќе биде поставена трпеза со постни јадења, препремани од женското друштво во чест на овој ден. После службата ќе се подели бадниковото гранче и ќе се богослови и крени бадниковото лепче во чест на денот, а потоа за најмладите ќе се поделат коледарските пакетчина. Понеделник, 7 јануари, најголемиот миротворен ден, ден кога човекот се помирува со Бога, ден кога земјата се помирува со небото, ден на раѓањето на Спасителот наш Господа Исуса Христа. Светата литургија започнува 9 сатот сабајлето. После богослужбата се крева славскиот леп, припремен за овој голем ден со благослов за домаќинот за ова 2019 година, со многу мир, здравје и благосостојба во неговиот дом. Исто така со благослов и на новиот домаќин кој ќе го земе лебот за идната година, како и благослов за мир, здравје и благосостојба во секој православен христијански дом. Вторник, 8 јануари, е соборот на Пресвета Богородица, втор ден Божик, службата од 9 сатот сабајлето. Среда, 9 јануари, е денот посветен на првиот маченик за верата Христова, свети правомаченик архигакон Стефан. Службата започнува 9 сатот сабајлето. Нека се од Бога благословени празнициве кои ни пристојат и честито и од Бога благословено летото 2019, Господово стреќа со многу здравје и мир во иднина за сите. По повод големиот христијански празник, Ображение Господово, празникот Василица и Стара Нова година. Службата е на 14 понеделник, јануари, од 9 сатот сабајлето. После службата, сите сте добредојдени во црковниот двор, ќе има скара, сите може да си донесите домашни или било какви колбавчина за наскарата, а другото сето ќе биде подредено од новата управа од Ньюкастел.
Со поздрав од председателот Саше Стојчевски. Исто така, почитувани слушатели, од Њукастел и околината, да најавиме дека нашата управа овде во нашиот град организира концерт во нашата македонска сала по повод празникот Водици, и тоа на ден 19 јануари, сабота, со најдобрите од Битола, групата Маестрал, со Андреј Илиовски на гајда. Концертот почнува во 6:30 часот вечерта. Картите се $35 за возрастни од 16 години постари до 15 години влегуваат бесплатно. Куњата ќе има топли обруци, а барот ќе располага со разноврсни алкохолни и безалкохолни пијалоци. Сите сте добро дојдени. За карти јавете се кај мене, Пеце Вртковски, на 0411 673 073, кај Џони Линковски на 0437 545456 и кај Саше Стојчевски на 0408 490148. Исто така, ова реклама оди на Facebook. Може да проверите на Facebook за концертот Маестрал на 19 јануари за денот Водици. Ново соопштение од председателот на управниот одбор овде во Њукастел, Саше Стојчевски. Имаме интерес за отворање на македонско школо за деца од 5 години постари во нашата македонска сала. Сите заинтересирани за децава за македонско школо, јавете се кај Саше Стојчевски на 0408 490148, што побрзо за да можеме да се регистрираме и да се почне со школо во почетокот на февруари. По повод нашиот најголем, најрадосен и најмиротворен ден на историјата на човечкиот живот, Христовото раѓање, Божик и сите божични празници, како и новата 2019 година, нашите организации и друштва од Њукастел испраќа честитки за добро здравје, среќа, мирољубив поздрав до сите слушатели на Македонското радио, како прво од новиот управен одбор на нашата заедница со новиот председател Саше Стојчевски, од управата на Македонското пензионерско друштво Гоце Делчев, управата на културно-метичкото друштво Стив Наумов, управата на женското друштво Сант Мерис, од управата на Македонското школо Гоце Делчев, од управата на фудбалскиот клуб Брод Медомеđик, од управата на фудбалскиот клуб Македонско сонце и управата на дневната грижа Дајке, и од сите други групи и организации што се во склоп на нашата црковна општина овде во Њукастел. Почитувани родители на младите играорци од Њукастел Стив Наумов, ве обавестуваме дека играорците се враќаат со тренинзи во нашата црковна сала во петок на 1 февруари од кореографот Добре Колевски. Исто така да најавиме дека дневната грижа Дајке се враќаат за ручекот во вторник на 15 јануари ова година. Честитки по повод Божик и божичните празници, како и новата 2019 година, испраќаат до сите слушатели на нашето македонско радио, персоналот од радиото 2NUA-FM, во придружба на водителот на македонската програма овде во Њукастел Пеце Вртковски. Исто така честитки испраќа и нашиот Лупчо Ѓоргиевски, видео снимател за македонската заедница под името Пелистер Продакшн. Значи, се што се случува можете да гледате на YouTube под името Пелистер Продакшн. Програмата Македонска радиопрограма и сите случувања во црковната сала. И уште едно соопштение за сите погреби во црквата Света Богородица. Црковниот одбор ги спрема сите потребни работи околу припремањето за ручекот и сервирањето на истиот. За повеќе информации јавете се кај Џони Илинковски на 0437 545456, кај Ристо Веловски на 0414 296910, кај Саше Стојчевски 0408 490148. Исто така, кај овие мембери може да се јавите за некои потреби за салата, ако ви треба за веселби или други. Одиме со најновите вести од Македонија. Иванов побара парламентарното мнозинство да смогне сили да ја отфрли преспанската спогодба. Председателот на државата Ѓорѓе Иванов денеска во традиционалното годишно обраќање пред пратениците во Македонското собрание побара од парламентарното мнозинство да смогне сили и да го отфрли договорот од Преспа.
Се уште се надевам дека ова парламентарно мнозинство ќе смогне сила и ќе го послуша гласот на народот и ќе ја отврди Преспанската спогодба и амандманите за промена на уставот, рече председателот Иванов од говорницата во Македонското собрание, во обраќањето на кое присуствуваат премиерот Зоран Заев, спикерот Талат Џафери, министри во владата, представници на судската власт, на АРАМА, на верските заедници и дипломатскиот кор. Тој го цитираше првиот председател Киро Глигоров, кој кажал дека прашањето за името и идентитетот е постаро од секој устав, влада, партија, па дури и од државата, и дека никој, ни еден поединец од ниту една генерација нема право да тргува со тоа има и со тој идентитет, а наша цел треба да биде да ја градиме Република Македонија како држава што ќе трае и ќе не надживее и нас, и нашите деца. Говорејќи за еднината на државата, порача дека треба да се ослободиме од омразата и рефашизмот и да се свртиме кон помирувањето, но како што рече она евентуалното без задни намери, без скриени агенти, а до кое се стигнува преку вистината и одговорноста. Преку вистината и одговорноста што води до помирување ќе имаме праведно општество во кое меѓусебно почитување одново ќе биде наша врвна вредност, во кое власта и опозицијата наместо како заколнати непријатели ќе се доживуваат како достојни противници и партнери за подобро на граѓаните што ги избрале. Држава во која ќе имаме култура на почитување на уставот и законите. Општество во кое младите ќе имаат реална надеж за исполнет живот и перспектива. Народот не само што ги одбра, туку и го одбрани името на својата држава, а тоа име е Република Македонија. И јас, како нејзин председател, останувам да ја бранам волјата на народот и од тоа не мислам да отстапам, рече председателот Иванов. Според него донесена со изговор дека треба да стави крај на спорот за името со Грција и да го отвори патот за членство во Европската унија и НАТО. Преспанската спогодба всушност и става крај на Република Македонија каква што ја знаеме. Спогодбата повредува одредба од натрешното право на фундаменталното значење. Текстот на таа Преспанска спогодба е изготвен без национален консензус, без мое знаење и без моја согласност како председател на Република Македонија, рече Иванов. За референдум на 30 септември оцени дека со негласање тивкото мнозинство донело гласна одлука дека никој нема мандат од народот да го менува уставот заради промена на уставното име, ниту право да тргува со идентитетот. А мнозинството во ова собрание не само што не ја почитува, туку оди спротивно на волјата на народот. Република Македонија е нашиот заеднички дом. Вие наумивте да го реконструирате со тоа што ќе ги отстраните неговите носечки столбови и ќе ги подкопате неговите темели. Носечките столбови се уставот и законите, темелите се клучните државотворни документи на АСНОМ. Почитуваји слушатели, продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната Кралица сум твоја. На нашата поштована крштеничка Мелиса Андреска со наискрени желби и честитки и ја честитаме свршувачката со незиниот многу сакан Джошуа Гроздановски. Исто така на двајца му посакуваме убави желби за добра стреќа, радост и вечна заедничка љубов. На родителите Димчи и Лида со ќерката Ребека, како и на сватовите Трајан и Славица со цела фамилија Гроздановски, му ја честитаме убавата радост. Овие убави желби се посакани од нумкото Веле, нумката Джени, со децата Стивен, со Даниела и Мајкл, сите Илиевски. Ljubi
Со песната Мерак песна на нашата многу сакана и поштована внука и братучеда Мелиса Андреска, со наискрени желби и честитки, од се срце ја честитаме свршувачката со незиниот сакан Джошуа Гроздановски и на двајцата сакаме да му посакаме да се стрекни весели и да имат вечна љубов во заедничкиот живот. На сестрата Лида со цела фамилија, како и на сватовите честит убавата радост. Овие убави искрени желби од се срце се посакани од тетката Виолета, тетинот Бале и братучедите Христина и Драги, со децата Софија и Андреј, и братучедот Димитар, и Симона и Дајвет, како и братучедот Филип со Јасна. Со песната Аман Мори Маре, на саканата и многу поштована внука и братучеда Мелиса Андреска, од се срце ја честитаме свршувачката со многу саканиот Джошуа Гроздановски, исто така на двајца да му посакуваме многу здравие, стреќа, слога, долга заедничка љубов во иднина.
на сестрата Лида со цела фамилија и на сватовите честит убавата радост. Сето тоа од се срце го посакуваат тетката Суза, тетинот Васко Цветковски и братучедите Габриела со свршеникот Ленс, исто и брачедите Стефани и Ивана Сите Цветковски. Fustančevo bela boja, nevesta da videš moja. Vreme mi je da se ženam, sakam tebe da te zemam i od tvoj te da te baram, zlaten prsten da ti daram. Anče moj, Anče, za tebe ke dadam se, samo da te zemam ja, moja da si se kogaš. Anče moj, Anče, za tebe ke dadam se, samo da te zemam ja, moja da si se kogaš. Продолжуваме со вашите желби, честитки. Со песната Села Пелистерски на многу поштованиот сопруг и татко Стивен Вејановски, со наискрени желби и честитки од се срце му очеститаме 50-тиот роден ден, воедно му посакуваме добро здравје, голема среќа и успех во иднина заедно со сите најблиски и најсакани. Овие се честитки испратени од сопругата Тања, ќерките Скај и Фајт и синот Илај Сите Вејановски. Srce moje, doma da živo ime, tamo ka što piši beliste. Tamo kitni sela, ko na nebo zvezdi, lični sela,
stara crno-bela slika, tatko mi ja rade vama ne. Da si odi sine, selo da si vidiš, tamo ti je sine koreno. Da si odi sine, selo da si vidiš, tamo ti je sine koreno. Slikata od tatka, evo ramka zlata, te ja čuvam i zovnucite. Sada znati je, koji sme što sme nije, koji sme nije Makedoncite. Sada znati je, koji sme što sme nije, koji sme nije Makedoncite. Rešiv sudbo moja, napad jazda odam, da go vidam sudbo selo to. Ni to nojki smijam, ni to solzi krijam, gdje si odam Makedonija. Ni to nojki smijam, ni to solzi krijam, gdje si odam Makedonija. Со песната од Битола појдов. На нашиот сакан и многу поштован син, брат и чичко Стивен Велјановски. Со наискрени желби честитки, од се срце му честитаме 50-тиот роден ден. Исто така сакаме да му испратиме честитки за многу среќна и весела иднина со сите негови најблиски. Сите овие желби од се срце ги посакуваат таткото Томе, мајката Лена, братот Крис, сната Кристина и саканите внучиња Оливија и Доминик, сите Велјановски. Od Bitola pojdo, po Prilep dojdo. Prilevskite momi, site tutunarki. A Bitoskite melem narana. Bitoa, quien le
со песната Ајде брате. Среќен 50-тиот роденден, исто така многу здравје, просперитет во животот на саканиот брат и вујко Стивен Велјановски му посакуваат сестрата Светлана со мак, внукот Ник со Рена и превнукат Изабела, како и внукот Джошуа. Mili brate, za tebe ja spejam, daleko od tebe živeam. Avstralija preko okeani, dolgo vreme doma ne sme zbrani. Avstralija preko okeani, dolgo vreme doma ne sme zbrani. Dvajca braća na dve strani, daleko po svetu nije sme. Majka stara nas ne vara, da ne vidi, da ne pregrne. Dvajca braća na dve strani, daleko po svetu nije sme. Tatko stari za nas žali, ajde brate, da se vratime, da se vratime. Dušava me boli, da može da ti prozbori. Amerika odavna ja spojdo, i jas brate doma ne si dojdo. Amerika odavna ja spojdo, i jas brate doma ne si dojdo. Dvajica braća na dve strani, daleko po svetot nije sme. Majka stara nas ne vara, da ne vidi, da ne pregrne. Dvajica braća na dve strani, daleko po svetot nije sme. Tatko stari za nas žali, ajde brate, da se vratime, da se vratime. Продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната Велат не нема. На многу поштованиот сопруг, татко и дедо Драги Тодоровски. Со наискрени желби и честитки му честитаме 60-тиот роден ден. Исто му пожелуваме многу здравје, среќа и голем успех во иднина заедно со сите најблиски и најмили во неговата фамилија. Убавите од се срце желби ги посакуваат сопругата Сузи, синот Кристифа и ќерката Александра, исто така синот Ендру, сната Наташа и милиот внук Томас, како и ќерката Анджела, зето Тони и милата внука Микајла Димовски. Вечни векови во уба ВГБ
pesni gordo peve. Tukas meni je odpred Isusa, na svoja zemlja makedonska. Tukas me tuka ostanu vame i ime sveto ne menuvame. Velat ne nema, ama evezme, somerak sred solun oro igrame. Velat ne nema, ama evezme, makedonski pesni gordo peve. Makedonski pesni gordo peve. Со песната Моја Македонија на нашиот многу сакан син, брат и чичко Драги Вилјановски, со наискрени желби и честитки, му честитаме 60-тиот роден ден, воедно му посакуваме среќни весели години со цела негова фамилија. Тоа се желби од таткото Миле, мајката Слободанка, брајката Тоде и Менде со нивните фамилии, сите Тодоровски. Od Kumanovo do Gebgelija i od Berovo se do Pitola. Tuka narodov, saka muzika, ima srce, ima duša, saka pesni da sluša. Da pan zatropa, da se zaigra, raka za raka, igra Makedonija. Da pan zatropa, da se zaigra, raka za raka, moja Makedonija. Ej, od Prilepa pa do Strumica i od Radović se do Ohrida. Ovde pesnata nije ikona, južno sunce duša gre i od srce se peje. Da pan zatropa, da se zaigra, raka za raka, igra Makedonija. Da pan zatropa, da se zaigra, raka za raka, moja Makedonija.
Да ги проследим уште една соопштенијата од Нјукастел и околината. Соопштение од свештеникот Пецо Петровски. По повод големиот православен христијански ден, раѓањето на Спасителот наш Господа Исуса Христа, празникот Божик, кој е празник на мирот, на благосостојбата меѓу Бога и човекот, празнувањето започнуваат од сабота 5 јануари со божествена литургија од 9 сатот сабајлето. Овој е денот посветен на преподобен Наум Охридски чудотворец. Недела 6 јануари служба од 9 сатот сабајлето. Вечерта со дечината да дојдите од 5:30 сатот после пладне за празникот Бадник. Службата започнува од 6 часот на вечер со палење на коледарскиот оган во црковниот двор, а потоа се отслужува службата за овој ден. Во црковниот двор ќе биде поставена трпеза со постни јадења припремани од женското друштво во чест на овој ден. После службата ќе се поделат бадниковите гранчина и ќе се благослови и крени бадниковото лепче во чест на денот, а потоа за најмладите ќе се поделат коледарските пакетчина. Понеделник 6 јануари, најголемиот миротворен ден, ден кога човекот се помирува со Бога, ден кога земјата се помирува со небото. Ден на раѓањето на Спасителот наш Господа Исуса Христа. Светата литургија започнува од 9 часот сабајлето. После богослужбата се крева славскиот леп, припремен за овој голем ден, со благослов за домаќинот за ова 2019 година, со многу мир, здравје и благосостојба во неговиот дом. Исто така благослов и на новиот домаќин, кој ќе го земе лебот за идната година, како и благослов за мир, здравје, благосостојба во секој православен христијански дом. Вторник, 8 јануари, е соборот на Пресвета Богородица, втор ден Божик, службата од 9 сатот сабајлето. Среда, 9 јануари, е денот посветен на првиот маченик за верата Христова, свети првомаченик и архигакон Стефан. Службата започнува од 9 сатот сабајлето. Нека се од Бога благословени празнициве кои ни престојат и честито и од Бога благословено летото 2019. Господово стреќа со многу здравје, мир во иднина. По повод големиот христијански празник, ображение Господово, празникот Василица или Стара Нова година, службата е на 14 јануари 2019 година, понеделник, од 9 сатот сабајлето. После службата, како што рековме, ќе има во дворот скара, секој може да си донесите од дома, домашни или купечки, колбавчина за скарата, а другото сето нашата нова управа ќе го припреми за вас. Исто така да ве обавестиме дека нашата управа овде во нашиот град организира концерт во нашата македонска сала по повод празникот Водици и тоа на ден 19 јануари, сабота, со најдобрите од Битола, групата Маестрал и Андре Илиовски на гајда, со почеток во 6:30 часот вечерта. Картите се $35 за возрастни од 16 години постари до 15 години, деца влегуваат бесплатно. Куњата ќе има топли оброци, а барот ќе располага со разноврстни алкохолни и безалкохолни пијалоци. Сите сте добро дојдени. За карти јавете се кај мене Пеце Вртковски на 0411 673 073, кај Џони Линковски на 0437 545456 и кај Саше Стојчевски на 0408 490148. За сите погреби во црквата Света Богородица, црковниот одбор ги спрема сите потребни работи околу припремањето за ручекот и сервирањето на истиот. За повеќе информации јавете се кај Џони Линковски на 0437 545456. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната сабота во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. You have been listening to the Macedonian program on 2NUI FM 103.